Пијанечкото овчо сирење се продава како алва. Килограм достигнува цена од 500 до 550 денари, а купувачи има од Кочани, Штип, па и од Скопје. Сточарите велат дека сезоната е во полн тек и дека од целото производство годинава очекуваат добра заработка. Маријан Стојановски, еден од сточарите од Делчево, вели дека годинава очекуваат да произведат околу 70 до 80 канти сирење. Оваа година почнаваме од 23-ти, крај на март почнаваме, тога ги дадоме јагнињата и од 23-ти почнаваме со мазење, со работа. Па не, сега ние тука го даваме 500, 550 денари. Овчо, чисто овчо. Нафанани сме, нема шо, нема дека веќе у тие години дека ќе идеме. Немаме друга егзистенција, исплаќа се, не исплаќа, мора да работиме. Са нешто па, белким ќе остане и на нас нешто. Барат ли го? После, па бара се, да. Бара се, приватно, бара се, имаме муштерии, бара се. У кантички да ти кажа, 7-80 броја вадиме. Канти. Кантите се од 8 и од 4 кила. Имаме и такви, такви. Кога е во прашање побарувачката, Стојановски вели има доволно. Вели со помош на продажбата може да се тргне нешто настрана и комотно да се помине годината. Видете, по Штип, по Скопје, тука си у Делчево, имаме пласман, имаме за него. Тие што се редовни, што се искусили робата, арчат ја. Инаку Стојановски е дециден, производството на домашното традиционално овчо сирење по стар рецепт ќе се подготвува се до средината на септември. Иако наследници има се помалку, сточарите од овој крај согласни се дека има заработка, а за истата во овој сектор е потребно само многу работа.